Azbudiv, Seokokoriv. А утрото беше сончево, сонцето ми влагаше директно во газ, овај во очи, пошто немам завеси. Си ги зема жена ми завесите, мајка ја ги купила за мирас. На надкасната ми стоеше стариот часовник Ракета, што го добив од другарот Елцин во 94-та година. Елцин јас да беше пијандура и као збореа дека е американски човек, ама да ви кажам и тоа не беше лош. Не штедеше на нас заспаниве шпиуни по Балканот. Нема лош пијаница, посебно ако пие водка, викаат. Има само побудала. А часот беше 8 и како што реков, сонцето со своите зраци ми го галеше газ овој лицето. И што би рекле моите камаради од тајната руска келија, македонец ми вика, кажи 8. Ја кажав 8, а тие во еден глас, на кур да те носум. Е, моите другари шпиуни од ФСБ, или по Балканов спијачи ко мене. Е, тоа носум ми беше малку струмички, додуше ко ми го кажа, викам, шо имаат врска рускива агенти со струмица? Па ми беше малку непријатно, бидејќи знаев дека некои струмичани се обучувани од калето и жабарите се, незгодно. Лошо ако се сретнеме со тие па агенти струмичани што се па од калево па обучувани. Може да се случи нешто непредвидливо, да ги извајме току овој кубурите и толку да биде. Ама тие уште ги бројат еврата за црквата, така да до средба тешко дека ќе дојде во скоро време да не се плашите. А со ова рубљиве да ви кажам ми е многу полесно, помалку се некако. Инаку, јас бев спијачки агент уште од 1995-та, кој не знал, сега можам више да откријам некои информации за себе, откако на повидок е овај воскрснувањето на новата руска империја, откако е на повидок падот на социјал-демократскиот сојуз, откако е повидок нели падот на американската империја. Знам дека всушност КГБ, сака да ви кажам дека КГБ се распадна, но всушност КГБ никогаш не се распадна. Само како да ви кажам, стави ново руво. Се реформираше на некој начин. И сега тоа што се реформираше си е ФСБ, ако некој не знал, но тоа е практично КГБ. Извинете, кој не знае, до сега сум се представил неколку пати, но кој не знае, еве пак ќе се представам. Ја секретни агент Путиња Куров. Нели, јас сум тајниот агент на Путин за Балканот, единствен, избран лично од него, со указ од него подпишан. Моето целосно, нели, овај кодно име е, целосното име ми е Саша Напучеев преку Куров. Кратко, кодното име ми е Куров. Етнички македонец, тајан шпион на Кремљ, Пјонгјанг, Хавана и Хараре. Ова Хараре ми го додадоа за да можам да земам К-15, зашо по рускиот разузнавачки закон мора да држиш 4 опции за бази, за да примаш полна плата во рубљи и два пати годишно К-15, од кој едниот можеш да го трошиш кај сакаш. А едниот нели само во хотели на Крим. Тоа се еден вид бонови, не рубљи, исто као на дзинго на времето на Кратовчани шо им даваш. Па додуши, он беше шпион и социјалист, мислам, голем социјалист, малку ме ебеше ова кодново име, нели, кога јас отидов во Хараре и тамо се запознав со мојата конекција или врската, една црнка така од 2 метри, ринглите, луѓе, ДВС-ка, на. Абе, су тоа, брадавиците, очи да ти извади, ако ти се доближи вака таа од Хараре, црнката. И таа ми вика, мене ми се представува, пошто знаеме шпиони сме и у такви ситуации, мораме по кодно име да се представиме. И она мене ми пружа рака и ми вика кодно име длабока школјка. Ја ја викам кодно име Куров. Леле женава која слушна Куров. Леле луѓе. Абе падна од смења тоа брадавиците кои се на Острија луѓе и комоливчиња. И викам, амор, што ти е смешно? Вика, па вика, знај, извини што се смеам на твоево кодно име, господине Куров, но, вика,
кодното име на шпионот од Србија е Кура Ципо. Да не сте роднини нешо? Не бе, викам, какви роднини, оне регрутирам покасно од како НАТО ја бомбардираше Србија, јас сум стара, викам, руска школа на КГБ. Шо шпионираш бе кај тебе во Македонија, ме прашува, нели, ова колешкава длабока школјка. Викам, остај се, влажна школјко, длабока школјко. Имам многу работа, викам, многу работа имам. Ме погледна и ми рече, знам дека имам многу работа од длабока за да стане влажна школката. Ама не те прашав за тоа, туку кого шпионираш, ми вика, во Северна Македонија за Руската Федерација. Налутена дека и го сгрешив кодното име на, во сексистички контекст, па затоа рече, о, Северна Македонија, демек да ми врати. Аха, окей, викам, извини, иако немав ништо против, од длабока да стане влажна школјка, нели, како шо викаат кумановци, која пробаја, вика, црно, не се е врвно, така викаат кумановци. Ја имате оваа пословицава и на англиски. Ја има украдено Кристофер Колумбо од еден наш кумановец кого го најмил да му кисели зелка на галијата со која ја открил Америка. Само многу лошо звучи, нели ова кажам на шпански. Вака би звучало. Кој проба црна змија, хемороидот му го скина. Така нешто отприлика, многу глупо. Туку да се вратам на мојата колешка длабока школјка и викам... ме прати лично Владимир Владимирович Путин да откријам што све има украдено оној допремиерот Арта Нежнио и неговите doing business, а кај американците и калето пријавуваат дека русите се криви. Аха, знам за тој, вика, тој оној што нешто као преведувал во таа жолтата куќа кај што се... вадеа органи, се препродава органи, тоа беше нешто со него поврзано така. Да, викам, нешто имаше така по медиум и викам, да. Е, штета, вика, за таков хуман човек што лаже дека русите се криви, ми рече длабока школјка и продолжи. Инаку да ти кажам, вика, господин Куров, сестра ми има кодно име Тесната школјка. И она, например, работи за калето со американски пасош. Ау, си викам, браво бе, па вие сите длабоко навлезени во проблемот со обвинувањата дека Русија крива за се. Што ми имате шпион во калето? А, што ми имате шпион во калето? Мора да се дружиме. Ми вика длабоката школјка. Ја мора да те држам тебе, Куров. Ти мора да си внесем во моите ове тајни на длабока школјка, за да можеме да си имаме бенефит од соработката. Ја само ја погледнав и реков, важи. Само ти држи ме, тоа е, само ти држи се за Куров, мислам, до Куров, овај на Куров. Не е битно, држи се за Куров. Сакам ја соработка со длабоки влажни школјки, овај агентки. Така ја по наредба на Владимир Владимирович Путин во соработка со длабоката и влажната школјка од Хараре, Зимбабве, исто како во новиот Джеймс Бонд го разоткриваме Артанчо Нежнио и неговите обвинувања дека Русија крива за се што они газда Али го товареле магарето. Сите податоци се во тајната база на Кремљ и ќе му бидат бапнати на маса на Бајден од страна на Путин, која ќе седнат да договараат разврската од Украина. Еве ти ги твоите сојузници, ќе грмне Путин, која ќе му ги фрли на маса досијата на Артанчо Нежнио и Али Соравија. Не разговарам веќе со тебе. Сулјо, ќе му рече Путин на Бајден. Сулјо! Не разговарам веќе со тебе. Викни го Трамп, каде е Трамп? За жал, Трамп веќе беше наместен со широката школјка. Тоа е оваа третата сестра, која работеше за Белата куќа како таен спијачки агент во овалната соба. Е, сега и неговите јајца се во нашите руски раце. Затоа гледате следната епизода, драги мои следачи и фанови на Преку Тасевски шоу. Гледајте, аве, молам, следната епизода со тајниот агент Саша Напучеев преку Куров с кодним именем Куров или само Куров. Единствениот таен агент македонец во светот, кој во еден ден пробал и длабока, и тесна, и широка школјка. Ха, а ја уствари од секојаш сум бил и по морската храна.
Си размислувам, денојве, што црна чума се зададе што не ги исели младиве од држава. Дали тоа е убавината на живењето во европскава вукојебина на Таче? Дали е тоа влегувањето на Западот од страна на УЧК од Западна Македонија? Дали тоа е бугарската упорност да ни го вкара бугарскиот происход? Или кварни беа нешто тоа српските вакцини што ни ги ушикаа гратис, која се потепавме да одиме на тоа пелц турист викендот у Врање? Не можам да доакам која убавина не остави тука нас, малцинството, без пари и пасоши, без име и презиме, без јазик, без збор, а и пломбите стари веќе почнаа да ни паѓаат, а пари за нови нема. Кој тоа не проколна, кој тоа ни фрли клетва, зајак да не предаде, чурка да ни биде премиер, орел джигерите да ни ги зеде, дупли орел, нели, ко дупли близнак, мунгос да ни биде председател, а и квиско, а ние наместо да бидеме лавови, да си траеме ко овци стрижени, додека не стрижат и бричата наскоро ке ни го тргнат и сатарот, зашо ако подостариме уше малце нема да може од нас ни компирманджа или такозвана јанија да се направи. Ние останавме држава на старци, вампири, пензионери, врколаци, или како веќе сакате наречете ги овие зомбиве што секој ден тумараат на релација кам Стокомак. Остана најголемите љубители на лажгите на Заев и 40-те разбойници, тие кои слепо му веруваа додека тој и неговите лапаа милиони, а тие мацкаа лукче и солца и му се радуваа на секој паралажа шо ке им ја продадеше на вториот дневник, бидејќи се тупави и не знаа да отворат интернет и да видат што е вистината. Ео тие вампирчичи станавме бивша Југословенска република Гериатрија. Држава на болни пензионери на кои не им беа доволни пензиите и бесплатните бањи на грујо, туку се искинаа да го донесат на власт муртинезерот за да им ја укине радиодифузната такса, за да потоа и нив и нас не укине комплет. Туто комплет. Туто. Прво, од правото на живот со короната и неговото тендер здравство, па до укинување на државата народот името кој потполно ги предаде на дуи и нивните експерти за земање на се што е туѓо на 1001 начин. Не ми треба статистика да ми каже колку млади се оцелиле. Ама ич, доволно е да видам што има на телевизија и на социјалните медиуми, кои вампириве нели ги поднаучија од како го гласа Нобеловец во два циклуси. Погледнете ги порталите, погледнете ги порталите, што се случува на порталите. Ние да нема нормална реклама. Ние да нема, не знам, реклама за магичниот волшебник кој ќе ви ги чисти прозорите, овие прозорците така што нема да фатат прашину рарин два месеци, лавабото што ќе ви ги... ринглите што ги... Нема више такви реклами за овие супер-херои што чистат рингли, стакла, подови, детерджент за машина. Нема такви. Све измами за изветрени генерации, гледаме по порталите такви реклами. Се некакви илјачи кои треба да ги извадат паразитите од тебе. Бактериите, црвите што ги имаш. Да немаш дрскајца да не девати. Оди ако девати дрскајца, тоа е се современиве паразити. Твоите нема да можат дома 5 дена да влезат. Се некакви грозни слики за некои распаднати ногти на нозе, некои... Абе, сите болести се сведуваат на паразити. А нема да ви кажам други паразити. Нема такви паразити, како што се овие на власт, што беа овие последниве 6 години. Потоа гледаме по порталиве реклами крем, за креми за болка, за рбет. За се што те боли, те болело и ќе почне да те боли. У иднина тие прорекуваат иднина. Земи го ти ово, ти кај дај, ќе почне да те боли овој гзот. Хемороиди, да, лечат и хемороиди. Има и такви што само се рекламираат, те буби вака и лечи хемороиди, тие се рекламираат на ова, на тие порталите.
Потоа имате реклами за Виагра, Афричка шлива, тоа све за надрвување, да ти го надрви, да го надрви, после доиш надрва, надрвен. Тоа златни метак, разни куродрвки кои на пензионерови им помагаат, кога бабата ќе се избања и ќе им даде во недела. Мислам, ќе им даде локум и кафе у недела, нели да се заблажат, а за друго тешко дека ќе може да му даде со политикиве на таче. Кај се бе оние златни југословенски времења, кога се рекламираа погребни предпријатија како мирен сон, за еден помалку, поглед кон иднината, пушењето убива, на вистина, конечно одморени, фаерон, последното такси, чао, чао, нема да се видиме, и други иновативни имиња посветени на гериатриската генерација која тогаш си одеше поред како што треба, нели, некако оваа гериатриска генерација која го реализираше сонот на сите македонци во една држава. Нормално, таа држава се вика Германија, не се вика Македонија. И сите овие кои како млади се колнеа во црвените марами и плукаа по Господа, тепајќи ги своите деца дека тој не постои, сега станаа транзициски верници кои веруваат во богот на лагата, Локи, пардон, Зоки, и богот на глупостта и крадењето, Раче, ой, Таче, лево, не, Таче. Веруваа дека Зоки ќе им донесе комуњарско општество во кое тие ќе продолжат со својата исконска омраза кон ВМРО и ќе добијат се на тацна. Ама Зоќе не беше Тито, а да беше за време на Тито, ќе скапеше по затвори за стопански криминал. Ама на кого се тоа да му го кажеш? Децата ни отидоа млади доктори, инженери, медицински сестри, готвачи, коновари, шофери, а вие господа гериатрианци, шо прајте? Добри сте, супер сте, шо прајте? Инако како денеска тоа јогуртот? Забајале по парчето, го лапнате по парчето, ако, ако го лапнате. Па правите редови во Камис Токомак, правите редови по амбуланти, ама тамо веќе нема кој да ве прегледа, поштари, нема добро утро да ви кажат и пензија да ви донесат, сега немате ни пасошни лични карти, немате бесплатен автобуски превоз, немате бесплатна жичара на водно, на бањање одите само ако заврне, пак излезете надвор тука, па малце ќе се облечете, да, заврне. Седите како утки и чувате кучиња и мачки, затоа што и внучињата ви заминаа со синовите и ќерките во туѓина. Епа да ви кажам сега нешто, ако сега отидете на избори и заокружите за СДС и ДУИ, и кучињата и мачките ќе ви избегаат за Германија или за Австралија. Австралија на печалба. Австралија, Австралија, земјо далечна, како не ги прибереш сите македонци, Австралијо, овде не остана парче земја за нас, кутрите, излажаните, напудените, понижените, навредените, робовите, кои за пет пари плукнаа на сите завети на македонските наши прадедовци. Е, Австралијо, Австралијо. Да се вратам на кучињата, на пензионерите. И кучињата ќе го остаа, затоа што кучињата имаат многу јак мирис. А вие ќе мирисате на предавство, затоа ќе избегаат од вас. Ако заокружиш за СДС, за туја куча, кој ќе доеш после гласање, вака, кој ќе те мирисне, корнеш на предавство, ги рече, ај, отидов ја за Германија. Кучешки, пасош полесно се вади. Неко е за луѓе во пасочи, куче, одмак извади пасош. Затоа не го мразете оној кој бесплатно ве бањаше во бањи со полн пансион, почнете да го мразите оној кој ве избања на суво и децата ви ги избрка. И без пансион со цени зголемени тродупло. И внуците ви ги брка полека, затоа дајте барем кучињава да гледате да ви останат. Мачките и онака ќе гласат за ВМРО. Пошто мачката е попаметна, знае, мачката може да предосети кој ќе победи, оп, ќе си гласа за него. Памет у глава, избори се ближат.